Продолжениот празничен викенд ги наполни познатите бугарски туристички центри. Над 8000 патници викендов ја поминале граничната линија кај Делчево. За овие три-четири дена, за овој продолжен викенд, имаме 8068 патника, претежно повеќе со автомобили, нешто со комбиња, автобуси, заминуваат на викенд во Република Бугарија, повеќе Банско. Повеќето моторните возила што доаѓаат се претежно со регистарски таблици од Скопје, помал дел Штип и нешто Кочани и Делчево. Зголемената фреквенција предизвика километарски колони од возила за влез во соседна Бугарија, но посебно било тензично синоќа, кога за излез од Бугарија се чекало и по неколку часа. Ако се владееме на исказите од луѓето кои патуваат, значи има периоди кога се задржуваат и по 2 до 3 часа на нивна страна, додека кај нас немаме задржување воопшто. Тоа се некои 5 до 10 минути, тоа е рутинска гранична проверка на документација и Сепак најдебелиот крај од гужвата за време на празничните викенди го излекуваат возачите на товарни возила, кои мора да дадат предност на автомобилите. Многу се чекаше, многу коли имаше, колона. Гледам луѓе на вамо 7-8 сата. Синоќа се врна од Бугарија, па ти кажам, 5 сата чека за на вамо. Еми, колку оно, до завојот, зад границата. Секој викенд е така, секој празник е така? Еми, секи, да. Еми, возила, просто увеличена бројка. Инаку на граничниот премин Делчево во првите 9 месеци од годината на влез и излез од државава поминале 345 880 патници, што е зголемување на фреквенцијата на патници за 13,6% во споредба со истиот период лани.